Здраво, се вклучувам, повторно зборувам за една тема која се одвиваше претходниве денови, а тоа е во Грција, во Атина се одржа форум за енергетика за одржлив развој, кој се одржува под покровителство на амбасадата на Соединетите Американски Држави и на него учествуваат држави кои се поблиски, така да кажеме, во надворешната политика со Соединетите Американски Држави, односно прозападна надворешна политика, и се очекува да има усогласување на надворешната политика на овие држави со надворешната политика на НАТО и ЕУ за одржлив развој, енергетика, ресурси и слично, односно да се користат нафта, гас и останати ресурси од западните држави, односно државите кои користат прозападна политика. Овој форум се одржува еднаш годишно, за прв пат почна да се одржува од 2014 година. На овој форум учествувавме и ние. И тоа е добро. Тоа е одлично што учествувавме и ние. И треба и во иднина да учествуваме ние, не само да учествуваме, туку да бидеме и домаќини. Темите се исклучително поврзани со енергетиката, ресурсите и слично. Да се надеваме дека во иднина бројот на држави кои ќе учествуваат ќе е поголем, а домаќини ќе бидеме и ние. Знаеме дека веќе енергенси од така наречените источни држави нема да се користат никогаш повеќе, туку само од западните држави. А тоа е најсупер. Но останува, нели, да продолжи овој тренд и во иднина. Да се надеваме дека ова ќе вроди со плод, а ќе има и позитивно значење во намалување на загаденоста на воздухот. До нареден пат, поздрав!